8 месеци помина, а они од која основа и од која појдовна точка нивна, со разработени нивни математики, калкулации, сега ние, родителите, се осеќаме изманипулирани на еден начин и страхуваме дека нашата ситуација ќе испадне како Ласкарци, ќе испадне како автобусот во Бугарија, како модуларна болница. А кога имавме средби со премиерот две и со министерот за внатрешни работи исто така две, ни беше кажано дека случајот во Кочани е крајно што може да биде и е врв на сите криминали и лоши настани што се дешаваат во нашата ситуација и мора да се направи еден рез, пошто ако не се направи тај рез, не треба да не има нас како држава. Е, сега ова е еден, според нас, родителите, од најважните испити за државата, пошто гледаме како мине времето, некако нас не стават у страна на забораво, они си имат место кај да одат да си плачат, нека си ги гледат гробиштата, нека си одат таму, јавноста да не ја замарат, не се више интересни. И толку се осеќаме исцрпени и омаловажени, а сега у старту, уште у првиот ден, првите часови на судското рочиште, гледаме како до вчера, да кажам, што сум имал случаеви да ги гледам познати адвокати у македонската јавност, сега бранители на обвинетите, со кои разработени шеми и математики дејствуваат и на кој начин сакат нас, оштетените, начисто да не уништат, нека им служи на чест.